минути. Шо број патика носиш? Машала. 41. Може ли вака од Лазаров сега да кажам јас? Ако ме насмееш, не ти давам 1000 денари, оди одма ти купам патики. Може? Ајде. Кај си, бе, Стефче? Чичо, бе. Што се смееш, бе? Па као треба да бидам јутубер сега. Па не се смеј, бе, брат. Знаеш колку време нямам видео? Еј, да, бе. Добре дојдовте во ново видео, ние сме во Охрид, а веќе читате што пишува и тука и по насловот, а веќе имаме огромна публика. Покажи, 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 сврти таму, видете. Добро е, добро е. Тоа е тоа, значи ова е што правиме денес. Денеска Лазаров одлучи конечно да покаже некој денар. Ама денар. Значи имаме пари. Многу сме се озбилиле, вика Мандар, со подкастиве. И денеска ние ќе ќутиме, а вие ќе треба да не насмеете. Имен. Значи, што се случува? Имаме пари, имаме и ваучери од Тамаро. По 1000 денари. По 1000 денари. Исто така даваме и 1000 денари. Се што треба да направат случајните минувачи е да не насмеат двајцата. Е, сега, со оглед на нашата клиничка депресија, тоа мислам дека ќе биде малце потешко. Јас мислам дека ваков тип на идеја е одлична препорака да си ја земат сите психолози, да си седнуваат вака, сега кошта малце пари, ама добро е. Па и терапијата кошта. Ќе се смееме. Малце ветерот не посака, али тоа е тоа. Кој е прв? Ај! Братот позади. Дали знаете зашто кога дувате трава ослабеете? Зашто кога дуваме трава Да. Чекај. Знаете зашто? Дека змај ви го чува фрижидерот. Добар оби, добар оби, добар оби. Следен. Фала ти, фала ти, фала ти. Ајде, господине, ајде. Браво. Супер. Здраво, драго ми е, со што ќе ни се претставиш? Па ќе кажам една фора. Една фора, добро. Ако ми текне две, тогај. Немаш проблем. Ако не насмееш двајцата, 1000 денари. Зошто Меган Фокс го откачила Жан Рено? Затоа што не ќеле да ја викаат Рено Меган. Втора шанса, ако сега не насмееш, добиваш ваучер од Тамаро од 1000 денари. А, ќе пробам. Ајде. Како наркоман брка кокошки? Хашиш, хашиш, хашиш. Добар беше. Добар си. Еве ти ваучер 1000 денари, ќе си одиш у Тамаро и ќе си земеш што сакаш. Фала многу. Добар си. Ајде, следен. Следен, дечки, даваме пари, ајде. Игор се разболел од рак. Игор се разболел од рак. Да, и лежи во болница. И умрел. И сега жена му идат на гроб и му велит: „Колку пати си ме варал, толку пати да се превртиш в гроб.“ И после жена му се разболвит од рак и ојде на небо, кај Свети Петар. И го прашит на Свети Петар: „Дали можеш да го знаеш Игор?“ „Кој Игор? Имат појќе Игори.“ „Па Игор што му реков, ко умре.“ Да. Да, бе, да. И вентилатор станал? Да. Ајде, следен. Жената му вика на мажот: Добро. „Ја тебе многу те сакам. Ти мене колку ме сакаш?“ И мажот и вика: „Колку што има ѕвезди на небото.“ И жената му вика: „Срце два и пол на дене.“ Ама и денски се тука, само ние не ги гледаме. Следечи. Да му попуштиме или? Црнец се шетал во пустина и мртов жеден. Ја погоди темата. И додека одел, улетел у волшебна лампа. И од лампата излегол дух. И духот му кажал дека ме ослободи, ќе ти дам три желби. Желби. Добро. И духот го прашал. Логично е. Духот го прашал кои ти се тие три желби. И црнецот му кажал да бидам бел, цело време да имам доволно вода у мене и секој ден над 10 различни женски да седнуваат на мене. И духот го послушал и го направил у бела веце шолја во женско веце. Колку години имаш? 14. Јас пред околу 7-18 години го имам слушнато вицот. Од кај го знаеш вицот? Сега го прочита на ChatGPT. Не, ChatGPT не ми даде многу добро. Ништо, добро, проба, тоа е. Фала ти многу. Шо е тоа мало црно и сите се плашат од него, бе? Шо е тоа мало црно и сите се плашат од него? Мало црно. Сите, мандарија, сите. Куршум. Мало црно. Овој ќе ја погоди глупа некоја 100% Да, да, осеќам дека е. Ја имам тука, ми стои. Шо е тоа мало црно? Гавран со митролезбата. Оре. Добар, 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 добар. Оре, оре, Добар, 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 Ајде. добар, добар, добар. Следече. Викаат дека Германците биле несмешен народ, односно дека немале смисла за хумор. Ја мислам дека Македонците полека се претвараат у Германци. Чекаме, Натака чекаме. иде. Добро, треба малце време да се Да се олабават. се олабава, да размислат. Ја стварно мислам дека ќе потрошам некој денар. Брат, Значи, толку бе од тамано не идам, дадовме ти. еден ваучер. У мене имам пари за давање. Момци, вие! Да. Дојде, ајде. Ајде. Абе, Абе, шо се оди. срамиш, дојде, ајде. А? Ние Тоа имаме, нема. шо се секираш, ајде. Дојди, ајде, дојди. Јас имам идеја. Нека седне Марта. Кој ја насмее Марта добива 1000 денари. Па дај им ги на сите парите пред време и готово. Повели, Марта. Ама само Марта да насмее. Само Марта да насмее некој. Ја више се смеам. Значи, сега правиме, ова е нуб левел. Силија, Силија, Силија. Значи, кој ја насмее Марта добива 1000 денари. Левел 1. Дали сега некој ќе се осмели? Чекај, ти беше. Она веќе се смее, не се смее. Марта се смее без да ѝ кажете нешто. Еве, гледате. Значи, еве, гледајте, гледајте сега. Ајде, како се викаш? Христијан. Христијан. Ај, јас кога гледам ќе се смее сигурно. Ајде. Крава и магаре. Погласно. Крава и магаре зборуваат. Кравата му вика на магарето дека јас ќе одам во Индија. Сакам да бидам божица. Магарето му рекла, магарето рекло, јас ќе одам во Македонија, сакам да бидам премиер. Го имаме победникот за денеска. Друже! Дојди ваму, сега ти. Еве ти, еве ти еден ваучер. Чек, злато го. Чекај, застани. Еве ти уште еден ваучер. Ау, Еве ти 1000 денари. Каков манго, Дајде, дајте му еден аплауз сега на Малија. Чичо. Браво, бе. Чекај, Не, не. Дај да пукне. И за парца. Е, што ти е? Еве ме има. Знаеш ли колку пати јас и Мандар сме доаѓале во Охрид? Без пари. Без пари не останувало не 2000 за пет дена. Е, сега ја знам што ќе ти значи да ти дадам ваучерот, Тамаро, илјадарка, да си купиш храна, мана, што ти треба, и илјадарка, 3000 за пет дена. Да има да свртиш. Ќе пробаш? На црно. Бегај. Имаш, ти давам 5 минути да се спремиш. Ајде. Ајде. Ама ти треба, 5 минути. Значи фокусирај. Ние сме дарежливи луѓе. Овие пари се за не нив. пише виц. Си биле тројца педери и сега другари и сега вика, овој се договараме. Чекај, се тројца педери или тројца другари? Другарите биле педери, ајде. А, другарите педери. Педери, ама другари. И сега се По договараме. карактерна особина или како? По сексуалност. Добро. Него го насмеа уште мене. Еве ти ваучерот, Тамаро. Продолжи така. Ај сега врати му го пошто се насмеа. И сега не може. Ајде, ајде. Ајде, брату. Биле трој другари педери и сега се договарале као кога ќе умрат, како да ги погребаат. Аман, бе, брат. Едниов рекол као сакам да ме погребате мене, све нормално, ова, она, го погребале. Вториот рекол сакам да ме погребате у море да ме фрлите, сакам многу море. И третиов рекол мене сакам да ме ставите у грав да ви го растурам газот уште еднаш. Респект, респект, респект. Аплауз дајте му на братот. Гледаш ако може да си го... Само да ти кажам нешто. Сега ќе го памтиш Охрид. Сега имаш за пет дена. Чичо те извадил у 92. Шо ќе си купиш од Тамаро? Ќе видиме нешто за јадење, брат. Може една кратка анкета. Кажи ми една работа што си ја скрил од дома, а твоите не знаат. Ништо не сум скрил, све им кажувам на мои, све. Вака изгледаш кога лажеш. Да. Ај, чао. Фала ти, Чичо. Брат, црн хумор. Брат, црн хумор само ме смее, ништо друго, брат. Што друго да ме насмее? Само црн хумор. Ако знае некој? Како да распоредите два слона во фичо? Отвараш врата, ставаш слоновите, затвараш врата. Два напред, два назад. Четири слона, тоест. Ништо. Ја еба се. Уште еден имам. Ајде. Ајде, втора шанса. Влегви индијанец во општина и оди на шалтер и му викам на шалтерка: „Здраво, сакам да скратам имево.“ „Добро“, шалтерка му викат, „како се викаш?“ Овој му викат: „Стрелата што ја помини од планината, ударат во бикот, бикот паѓат и мртов е.“ Добро, му викат, како сакаш да се викаш? Уф, ова беше, имаш, имаш. Требаше да не држи. Боле ќе беше. Иде некое мало индијанче кај татко. Добро. И влага у шаторот и вика, абе, чале, вика, зашто ние индијанците имаме толку чудни имиња? Како мислиш? Па така, еве, они голема мечка, овој мала месечина под ведро небо, оној, е, па сега ќе ти кажам, му вика татко. Кога ќе се роди, вика, малото ново индијанче, вика, излага поглаварот, го фаќа вака и првото што ќе го види, така го крштеа. Пример, голема месечина, голема месечина. А зашто прашуваш две кучиња се ебат? Ништо. Добро. Проба, проба, проба. Добро, добро, идеме дале. Хацо излегвит со другарот надвор и му вели: „Брат, јас мислам дека жена ми ме вара со електричарот.“ „Е па како тоа?“ „Е па секој пат кога ќе ја фатам, ме пецкат.“ Дај ми го микрофонот. Фала ти што учествуваше. Се викаш, брат? Мухамед. Мухамед, добра фризура имаш, добар аутфит. Ајде, Мухамед. Ајде, Како се вика кинес кој ќе удри ногата? Како се вика кинес кога ќе се удри? Ногата. Леле, ќе се смеам пред да ми каже, чекај. Јао. Дајте му аплауз на братот Мухамед, ајде. Со здравје, се користам, брат. Гледате колку е деливерито битно. Толку бе. Деливерито е битно. 1000 денари шиш си лапна, брат. Ајде, момче, македонче, повели. Ајде. Ајде. Ајде, уште 5 минути. Шо број патика носиш? Машала. 41. Може ли вака од Лазаров сега да кажам јас? Ако ме насмееш, не ти давам 1000 денари, оди одма ти купам патики. Може? Ајде. Имам еден брат, се вика Омчо. И тој, на жена му вика тој, јас ќе одам на работа, ти спреми храна. Таа спрема храна за да руче Омчо. И таа ги среди комната за да ги јади Омчо. Ај пробај пак нешто. Ајде. Ајде, фокусирај се. Значи, Омчо гомната не ги јаде. Ајде. Имам еден брат, се вика Тисмај. Имаш еден брат и се вика Исмаил. Да. Добро. Е, тој, кога ќе ме насмее и прави Добро. Значи, ти си добитник на нови патики. Така? Може? Ќе идеме да ти земеме патики сега? Може да гуштам? Ајде. Кажи ми колку години имаш? 13. Шо преш во животот? Си уживам. Си уживаш? Од Охрид си? Да. Какви патики сега да бирам? Значи, сега размисли убаво, немаш ти секој ден ваква прилика? Па какви ќе купите, такви? Добро, имаш нека желба? Да. Црвени, плави, зелени? Црни. Црни, добро. Да. Значи, сега ќе најдеме некоја продавница и ќе влеземе таму, баш ли? Може. А ти што ќе ме частиш? Не знам. Like, subscribe, share. Опа. Здраво. Сакаш ли, на пример, Какви биле? Какви биле? Adidas или Nike? Или Adidas или Nike, знаеш ти што сакаш. Овие. То ти се свиѓаат? Да. Мене ми се свиѓаат, да. Овие? Да. Ајде, 40-ка може да бе. Знаеш што да одбере, малија? Добар е, добар е. Дали одбра добро? Па не видов, ама по ова вака што го гледам стилов, сигурно нешто шарено и онака уочливо, 100%. Nike или Adidas? Nike. Така, реков. А, Чичо? Да. Дај да видам, чекај. Се свиѓа? Пушти бе, чекај, не му ги крадам, па те види го. Пуца. Ле, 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 ле. Добар избор. Ај, рипни, рипни, ајде. Се прави вака. Па тука застани, тука. Ајде вака малце склекови стомачни, цап, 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 цап. Добро, детето, ајде. Ајде, со здравје си ги носиш. Ќе ги искине пред време. Ојде, дај да ги платим. Значи, што е поентава за крај? Ширете позитивна енергија, насмејте некој. Секогаш да бидете насмеани. Насмејте некој, ќе ви се врати пута 100. Ти денеска што направи? Ме насмеив. И што доби? Патики. Патики доби, златен. Ај со здравје си ги носиш. Фала ви што не гледате, фала ви што не поддржувате. Ние сме во Охрид до 10 август и ако ви се допаѓаат вакви видеа, поддржете ни, продолжете да не поддржувате со тоа што ќе не гледате. Чао, Али. Чао, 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 чао. All I wanna do is just flex. Big batty ting, have sex. No phone calls. Yes.